71-та годишнина од Народното востание на македонскиот народ, познато како Ден на борецот, вчера беше одбележано и во Кочани. Со полагање цвеќе на споменобележјата од Народноосвоителната војна во Паркот на револуцијата и споменикот на слободата во Кочани, повеќе генерации жители на овој град им оддадоа почит и благодарност на борците и учесниците во Народноосвоителната војна, кои своите животи ги дадоа за денешната слобода. Делегации од општината Кочани, Советот на општината и од Здружението на борците положија свежо цвеќе на споменикот на слободата кај местноста Локубија. Најмасовно беше во градскиот парк, каде што се собраа ученици од кочанските основни училишта и граѓани од општината да им одадат почит на првоборците Љупчо Сантов и Раде Кратовче, како и на споменикот на Никола Карев, првиот претседател на Крушевската република, сместен во Паркот на револуцијата. На овој начин од најмала возраст се учат учениците на традициите од Народноослободителната војна и револуцијата, што е обврска во